на крајот на работниот век доживеав да работам во едни посовремени услови, поубави простории, значи работам 40 години во едно училиште руинирано во селска населба, каде немало никакви услови за изведување настава, се изменија на подобро условите за изведување наставно-образовен процес во ова училиште. За прв пат добивме санитарни чорови, веце-ја, вода во училиштето внатре. Со завршувањето на сите работи, вработените во училиштето го исчистија целиот простор околу училиштето. Самото локално население се вклучи во работата при реновирањето на училиштето, што е дополнителен импулс колку ова на нашите сограѓани на населеното место Борино им значи. Се подобрија условите за учениците од тоа населено место. Сега тоа е еден, се работи за еден модерен, современ објект кој што има енергетска ефикасност и е многу попрактичен и за учениците и за наставниот кадар таму. Еден проект е успешен доколку локалното население е со голем ентузијазам вклучено во работата. Со реновирањето на училиштето ќе учиме повеќе.